Фантомите завчера, вчера и денес ја даруваа својата драгоцена течност. Изворена бројка од реализирани 36 единици крв, за која секако најголема заслуга имаат младите крводарители, членови на навивачкиот клуб Фантоми од Гевгелија, е резултатот од крводарителската акција која на нивен предлог, а во соработка со Црвениот крст од Гевгелија и Службата за трансфузиона медицина при Општата болница Гевгелија, се спроведе три дена во Гевгелија. Со тоа, покрај организираното беспрекорно навивање, бодрење и поддршка која ја даваат на гевгелиските спортски екипи кога ги играат своите првенствени натпревари, Фантомите ја покажаа својата хуманост на дело, учествувајќи во најхуманата активност на Црвениот крст, крводарувањето. Навивачката група Фантоми од Гевгелија ја организира оваа крводарителска акција под мотото „Подари крв, спаси живот“. Ова е прв пат оваа година да организираме крводарителска акција со, значи, нашите цели се истата акција да остане традиционална секоја година во истиот период, во период февруари и март, да се организира иста оваа крводарителска акција. Навивачката група Фантоми, освен поддршката на градските клубови во навивање, има одржано и други акции, како што е за Денот на хендикепираните, 3 декември, подари, во соработка со кошаркарскиот клуб Кожух се беа подарени средства, парични средства за истиот дневен центар во Гевгелија. Значи, голема благодарност сакам да изразам до сите учесници во акцијата, крводарителската акција, кои се пријавија да учествуваат на истата. Дарувајќи ја својата драгоцена течност, тие дадоа голем придонес за потребите во крводарувањето. Навистина, голем хуман гест на навивачката група Фантоми.